Mladinsko dramsko studio Teatar Čin 4 Scena 5 od Prilep. Vosu rabotka su Biznis Akademijata Smilevske Bitova i Lions Pass Campus, humanitarna organizacija, organizira humanitaran nastan na koji ovaj teatar je izvede predstavata Ti si na red od Žorž Fedovo režija na Goca Sazdano i asistent na režija Darko Karbeski. Lions Bans Campusot i Biznis Akademijata Smilevski во соработка со Младинското драмско студио Театар Чин 4 Сцена 5 од Прилеп направија да денеска имаме еден ваков голем хуманитарен настан на кој што ќе може битовската публика да погледне една прекрасна представа која што ќе изведи Прилепскиот театар Театар Чин 4 Сцена 5, а со самото тоа, со самото влегување на самата представа, луѓето кои што ќе донираат некои средства, истите тие ќе бидат предадени на некои луѓе кои што им е потребна помош, согласно со предвидените активности на Lions Bus Campusот. Бидејќи театарот не препознава граници, не познава граници, затоа токму и овој настан кој избравме да денеска изгледа како што изгледа и да битовската публика има можност да го погледне тоа. Овде нашите настани не застануваат, бидејќи ние продолжуваме и понатаму како една голема хуманитарна организација да организираме вакви настани со цел да им помогнеме на луѓето на кои што им е потребна помош. Во овој момент ја користам приликата да ги поздравам сите оние луѓе кои што се хумани, кои што сакаат да им помагаат на луѓето на кои што им е потребна помош. Улогите ги толкува Александар Пусовски, Наталија Паскоска, Дарко Ристески, Теодора Трајчевска, Виктор Мирчевски, Марио Стојановски, Давид Папазовски, Стефанија Стефановска, Никола Тодоровски, Дарко Карбески, Виолета Николовска, Гоца Саздано, Леонид Мирчевски. Средствата кои беа собрани ќе бидат намените за хуманитарните активности предвидени од страна на Lions Bus Campus со цел помагање на оние на кои што им е потребна помош. Новој настан љубителите на театарот проследија една многу интересна комедија, а со самото присуство допринесоа кон хуманоста.